Процедура е ова, колеги, таму, не знам кој викате. Процедура, знаете ли што е процедура? Е, сега ќе ви кажам што е процедура. Се повикува претседателот на член 70 став 1. Пратеник и влада можат до утврдување на дневен ред на седница да предложат внесување на точки на дневен ред само во случај на итна и неодложна потреба. Ај сега вие во одлуката најдете кај сте се повикале на член 70 став 1. Ај најдете сите правници тука и сите што дигате рака. Се повикувате на членови кои што ги нема, 114 и 118. На која процедура се повикувате? Дозволете да завршам. Добро, заврши. Ја не се мешам вие кога зборувате. На процедурата. Ама дозволете. Е, нека стане некој или вие објасните. Каде се повикувате на член 70 на деловникот, кај што пратеник и влада може до утврдување на дневен ред на седница да предложат внесување на точки на дневен ред во случај само на итна и неодложна? Е, најдете реченица или член 70 став 1 во ова, во предлог одлуката. Најдете, па да продолжиме со работа. И кога ќе викате, прочитајте нешто. Оти гласате тука нешто. Не е само што ќе ви речат од партија. Се срамите сами себе. Благодарам.